pani se pato. Joo napreve maletjuk. No se kaikki panna. Ništa leti, ništa leti. A, pa sakaš prv da bideš, ne li? Naredniot krug prv ki bideš, ki vidiš, o ti najviše se trudiš. Letaš nagore po gorništato, so stotka. Jem najbrzo voziš. Ама ако така растат децата, шо? Мал си ти, ако ти видиш най-више чим се трудиш, но ти си най-мал. Ама оти па, со која брзина го качуваш? Ле, але па, треба едно брзинско, со четврта тога ги го качиш ти 100%. Не ти треба тие прва брзина. Не, ама, ако со тој потешко се врти, знаеш, ама мускули правиш. Пази та усуда да не има. Фучите, браво. Малио фуш што остана на тум. Ке дое за едно 5-60 минути. Ја го и најмалиот стасуе. Полека само ти се молам подолниш тоа не брзо и гледај само пред тебе, само право гледај, немој некоја глупост да направиш. Полека. Без раци сега.